Штипското муфтиство, кое е надлежно за исламските активности во регионот, по секоја основа се оградува од джамијата во Пехчево. Стои во писменото известување доставено до телевизија Стар. Штипското муфтиство на исламската верска заедница информира дека во врска со случајот во Пехчево, каде во куќа се вршат верски обреди, нема досега никакви контакти со лицето или лицата кои ги извршуваат истите. Стои во писменото известување од муфтиството за Источна Македонија при исламската верска заедница. Ова практично значи дека џамијата во Пехчево верски работи самоволно и некоординирано со Штипското муфтиство. Но оваа тема веќе имало разговор помеѓу представник на муфтиството и градоначалникот на Пехчево Александар Китански. На повиците во врска со оваа тема Китански денеска не одговараше, со што индиректно потврди дека во Пехчево постои реален верски проблем, кој не се однесува само на прегласните верски молитви, на кои реагираат граѓани од Пехчево. Како муфтиството ќе го решава нивниот дел од проблемот, односно дивото делување на овој објект, е неизвестно. Но, по долг период, проблем за Пехчево е граѓанската вознемиреност од улицата Илинденска.